И за време на велигденските празници, кампањата на претседателските кандидати на СДСМ, Стево Пендаровски, и на ВМРО-ДПМНЕ, Гордана Силјановска, си тече. Кандидатот на владеачката партија заедно со семејството на Велики петок го посети Марковиот манастир, се прекрсти и запали свеќа. Ама добро, меѓу најстарите. Да, да. Во скопската околина, ова е рези од врата. Да, истина, ништо не заборавив. Некои стари пари, така, овие се на дадо. А испрати и порака. Во овие денови кога сме препуштени на духовниот мир и личниот спокој, да испратиме порака дека толеранцијата, пријателството, меѓусебното почитување и помагање не се само христијански, туку и универзални човечки вредности. Само со почитување на овие вредности и денеска и секој ден во годината, може да создадеме општество што обезбедува мир и благосостојба за сите. Кандидатката на опозицијската партија Силјановска на Велики петок се огласи со Facebook статус. Секој од нас носи венец од трња и тежок крст на плеките во оваа македонска Голгота. Јас во моментов се чувствувам како да го носам најтешкиот крст. По патот сум плукана и навредувана од сите на кои не им одговара демократска Македонија каде има владеење на правото. Денес на Велики петок, повикувам сите да го пронајдеме во себе Симон и помогнете ми да го однесам македонскиот крст за враќање на политиката во рамки на правото. И Силјановска и Пендаровски најавија дека ќе имаат средби со граѓаните. Силјановска за време на празниците е во Гостивар и другите градови. За време на велигденските празници има многу луѓе. Спремна сум да одговарам секому, секаде, на сите прашања. Викендов, Пендаровски ќе има средби со граѓаните во центарот на Скопје, а ќе оди и во родниот крај Галичник.